на состојбите во животната средина, природата и просторот, планирањето на истиот, инвестициите во животната средина, одржливото управување со природните ресурси, управувањето со податоци за животната средина, водите, просторот и информирање. Сето ова е делегирано од надлежност и од надлежност на Министерството за животна средина и просторно планирање, но ова е само дел од дејностите кои што ги има и спроведува ова министерство, за чија работа и конкурентни насоки на работење во моментов. Денес имам чест да зборувам со госпоѓа Сонја Лепиткова, државен секретар во Министерството за животна средина и просторно планирање. Пред се, добар ден и благодарам на одговорот на нашата покана да гостувате во канал Плус Телевизија. Добар ден. И ете ги започнеме од она прашање кој што во изминатиот период ете ги заинтригира сите граѓани, пред се граѓаните на главниот град, но ќе споменеме што и со регионот. Чистост на воздухот, колку е тој чист, колку е загаден и кои се конкретните мерки кои што треба идно да се преземат за ите. Главниот град, кај што знаеме дека е најзагаден, меѓутоа и со останатите делови од Македонија. Вака, конкретно ќе кажам дека овие денови, како почна подобрување на временската состојба, односно кога се зголемија температурите и се намали потребата од загревање на домовите и на јавните институции кои што користат конвенционални горива, значи не газ и некој или електрична енергија, состојбата е далеко испод мерно дозволените концентрации на пониско ниво. Што повторно патува, она што сум го зборувала години на назад, дека главно во Македонија, ради климатските услови и поради местоположбата на одредени градови во котлински средини, како што е Скопје, Куманово, Тетово, кои што се затворени со високи планински масиви од повеќе страни, доаѓа до состојба на немање ни вертикална инверзија на воздухот во одредени периоди, значи тогаш кога немаме струење на ветер и така натаму, а Македонија е земја која што не изобилува со големи реки кои сами со себе продуцираат и појава како што е во Белград, Кошава или некои други ветрови со поголем интензитет кои што ќе може да го прочистат воздухот, односно да овозможи таа вертикална инверзија, качување на тие честички, тоа е прашина на некој начин за пием честичките и таа лебди на пониско ниво и како таква врши притисок на атмосферата, односно да дојде до пониските делови на зголемена концентрација на пием честички. На тоа влијание има во најголем процент загревањето на домовите, бидејќи Скопје не е целосно гасифицирано. Од друга страна има влијание густиот сообраќај, кога е таква временската метеоролошката состојба, и тоа се двата главни причинители за загадување на воздухот. Секако тука спорадично влијаат и одредени градежни активности, ненавремено чистење на улиците, одредени активности во сферата на индустријата, иако ние веќе индустријата ја приспособивме и тие што беа стари капацитети, односно кои што нема воведено нови технологии тоа да го направат, и до минатата година речиси сите се приспособија на новите техники и технологии, ги усогласија своите оперативни планови, освен, како што знаеме, Југохром. Така да тоа е главната причина. Штом доаѓа до зголемување на температурите, престанување на грејењето, состојбата со воздухот се подобрува и тоа неколку кратно. Така да тоа е тоа што врши притисок на квалитетот на воздухот и она што владата го прави изминатите неколку години е еден голем проект на гасификација на Република Македонија. Значи, тука речи си стартувавме од нулта позиција, требаше многу време за да се направат проектните документации, тоа не е ниту лесен проект, ниту едноставен да се обезбеди финансиска подршка на проектот и веќе сме сведоци дека некои траси како такви завршија, други се во завршна фаза, за некои со почнаа тендерите за изградба, ќе биде опфатена со таа примарна гасификациона мрежа цела Република Македонија, што ќе биде благодет како за домакинствата, така и за индустријата, бидејќи што повеќе газ се користи, цената ќе биде поевтина. Од друга страна, ќе има и секундарна гасификација за Скопје, таа веќе ќе почне да се спроведува, тука ќе бидат неколку поголеми градови како од источна, така и од другите региони на Република Македонија и ние се надеваме дека во овој период со оваа засилена динамика што ја работи МЕР, тоа е македонски енергетски нели системи
јавното предпријатие, мислиме дека и со обезбедената финансиска конструкција за многу кратко време примарната мрежа ќе биде завршена и се надеваме многу скоро и секундарната мрежа во поголемите градски средини. Ете и информацијата кој што имавме само пред неколку дена, ете избрано е место каде што ќе се одложува отпадот за истокот и североистокот, тоа е во близина на Свети Николе, па ајде малку да продискутираме за значењето на оваа депонија. Ова е голем проект. Ние како Министерство го водиме преку ИПА проектите, значи со европска подршка, од 85% е грант од европските средства кои што се наменети за државите со предпристапни фондови. И морам тука да истакнам дека овие 10 години во добра координација, што значи добрата соработка со локалната самоуправа и пофалба за поддршката од сите градоначалници на овој регион, без разлика дали тоа е нивен прв, втор или трет мандат, бидејќи кога го почнавме овој проект, некои други региони отпочнаа со проекти за концесионирање, сметајќи дека со тоа многу побргу за година и пол до две овој горок проблем на регионите, на општините ќе го завршат. Ние кога почнавме како влада во Република Македонија ниту имавме стратегија, ниту план, ниту па регионални планови за управување со отпад, да не кажам општински планови некаде може би постоја. Ја направивме стратегијата и планот за управување со отпад на кој што минатата година и првата фаза му заврши за важност од 5 години, така да сега правиме апдетирање и тогаш поаѓајќи од тоа дека источниот и североисточниот регион се региони кои што имаат освен неколку поголеми градови што се погусто населени во североистокот, тоа е Куманово и Крива Паланка, тоа се мали средини, а големи пространства, голем простор, нели зафаќа како регион, бидејќи одиме по регионален принцип на поставување на таква регионална депонија. Тогаш другите региони некако беа дека ќе одат со концесионирање. Нашиот регион Истокот ја прифати мојата определба, односно заложба, дека тешко ќе се најде концесионер и дека тоа не е толку добро за граѓаните, затоа што кој ќе избереш еден концесионер за кратко време, како што имам искуство во државата, понатаму ќе помине тој рок на договор од 5 години, понатаму драстично се зголемуваат цените, а нема некое многу по-квалитетно управување. Од тие причини се согласивме да одиме за овој регион и за североисточниот со ИПА проекти, кои што се бавни, трома е таа структура, меѓутоа еве стигна да овие региони први како такви почнат со реализација, со завршна реализација на тој проект. Другите региони некако почнаа засилено, меѓутоа се вратија не еден чекор, три чекора назад, со ова, буквално сочувајќи се со ова што го кажав. Се појави концесионер кој што им побара гарантен фонд, со кој што побара тој и да го собира и да го депонира сметот, а од друга страна општините да бидат гаранти ако не успее да го изменаџира на платата, не успее да изменаџира на платата така како што треба. И на крај градоначалниците нема храброст да потпишат еден таков договор, поаѓајќи од тоа дека цените беа драстично повисоки за правните субјекти, како и за физичките лица од градските средини, и се откажа од проектот и сега доправа ги прават своите документи за да можат да видат како понатаму, дали ќе одат со приватно јавно партнерство или со концесионирање. Во истокот и во североистокот се водеа две паралелни проектирања и се констатира дека е подобро да не се зазема простор, сепак Македонија е мала земја со немногу продукција на отпад, ние имаме отпад расфрлано во сите средини каде што ќе погледнеме, меѓутоа кога тоа ќе го ставиш на вага и не е така голема количина. Ако сакаш од тоа да направиш некаква употреблива вредност, и од тие причини се избра една локација, ако има неколку претоварни центри кои што во одреден период ќе го префрлаат отпадот до главната депонија. Тоа нема да биде само класично депонирање, може на почетокот ќе има селектирање, рециклирање, може би ќе дојде и до производство на РДФ фракција или на компост, како што тоа денеска се работи во Европа. Проектната документација е завршена, се работи на тендерската документација, веќе финалните студии како такви се завршуваат, а од друга страна ќе се работи и на затварање на старите сметилишта, така наречени диви депонии, и со набавка на опрема за сите општини кои што гравитираат во овој регион за комунална опрема, од возила до канти, контейнери и се она што е потребно за да може целиот систем да функционира така како што треба. И јас се надевам дека од идната година ќе почне изградбата на тој центар за управување со отпад и некаде
за година и пол до две ќе имаме еден современ центар за управување со отпад кој што ќе го оправда своето постоење и ова уште еднаш покажа колку е важно регионалното поврзување и регионалната соработка. Уште еднаш пофалба до сите наши градоначалници од истокот кои што навистина меѓусебно многу добро соработува регионално и поради тоа и како финална фаза ја имаме завршницата на овој успешен проект. Во делот медиумите беа пласирани информации каде што се наведува дека отпадот преку Албанија ќе транзитира во Македонија овде ќе се одложува. Што точно, дали е ова вистинито и колку е точно? Вака, од страна на фирмата која што е приватен концесионер, односно партнер во Дризла, беше побарано да се овозможи увоз на комунален индустријски отпад од Република Италија, со што тие би можеле да извршат тестирање на своите постројки, кој што е една посовремена технологија, така наречена матрикс или атрикс, како они уште ја нарекуваат, со која што ќе може да се преработува и индустријски и опасен отпад и да се суши таа така наречена РД фракција, ако не е до крај просушена, каде примарно како таква се добива. Ние како Министерство за животна средина тоа не го дозволивме и требаше тој отпад да транзитира преку Албанија, иако има обезбедено дозвола од Република Албанија, од причини што во Дризла се уште не е поставена никаква постројка и одговорот на Министерството беше се додека постројки не бидат поставени, не бидат ставени во функција и се покаже дека работат по сите карактеристики така како што треба, Република Македонија нема да дозволи да имаме складирање на отпад во било кој регион и како такво тоа да биде година 2-3, Република Македонија не може да биде депо за отпад од други држави. Имаме доволно отпад во државата и ако Дризла смета дека има доволно капацитети и повеќе од тоа што го има или проектирано на самиот проект во Дризла, тогаш има отпад во Република Македонија, нека направа договор со некој од регионите, каде што се уште нема регионална депонија и комуналниот и индустријскиот отпад во Република Македонија, немаме депонија за опасен отпад, за индустријски отпад, можат како таков да го собираат, да го преработуваат, меѓутоа ние како држава, додека сум јас, тоа можам да го кажам, како државен секретар, никогаш нема да дозволам да се подпише документ со кој што ќе дозволиме отпад од други држави во контейнери да доаѓаат и да се складираат во Република Македонија. Ети, ќе преминаме и во Кучини, каде што таму имаат пречистителната станица за третирање на отпадни води. Од какво значење е ова? Огромно. Ова е еден проект на кој што особено сум горда, бидејќи 4 години бев председател на управниот комитет кога се реализираше во таа дозволена рамка нели по проектот, а од друга страна и 2 години ги водев преговорите на меѓу Министерството за животна средина, односно владата на Република Македонија и Швајцарската конфедерација. Сметам дека направивме многу успешни договори, реализиравме многу важни проекти за општините и за целиот регион и посебно сум горда што беше убедувањето кај швајцарците тоа да биде токму сливот на реката Брегалница како една од најголемите притоки на реката Вардар. Се направи план за управување со сливот на реката Брегалница и веќе почнува, значи се направи документација, избране и изведувач на пречистителната станица во Кочани, тоа ќе биде најсовремена пречистителна станица со најсовремена технологија во Република Македонија, ќе чини повеќе од 20 милиони евра, речиси целосно е донација на Швајцарската конфедерација, со одредени средства од Министерството и Локалната самоуправа во Кочани, како подршка на колекторскиот систем, адаптација на канализационната мрежа и така натаму изборна локација. И таа станица ќе ги прочистува водите од Кочани и околните места, може би со одреден колектор ќе ги прифати водите, комуналните води, односно фекалните на Виница. Меѓутоа, тоа не е се со проектот на Брегалница. Ќе следува и изградба на пречистителна станица во Делчево, како и станица со адаптација на канализационната мрежа и станица за прочистување на водите пиечки од браната Лошана, која што исто ќе чини некаде околу 4 милиони евра и тоа 90% повторно е донација од Швајцарската конфедерација. За тоа пари се обезбедени и ќе се изградат и во завршна фаза веќе изградбата на пречистителна станица во Карбинци, а таква
ќе има и во Чешиново Облешево. Со тоа речи си, со веќе со изградената пречистителна станица во Берово, која што беше првиот проект од кој што понатаму почна реализација на целосниот проект за Брегалнички слив, веќе со ИПА проекти вршиме адаптација на целата канализациона мрежа во Берово, а се прави колектор од отпадните води од Пехчево, кои што ќе се прифатат во веќе изградената пречистителна станица во Берово, за да може нели да има оправданост целиот тој систем, и остануваат понатаму да се градат пречистителните станици во Македонска Каменица. За информација на вашите гледачи, пред три недели со градоначалникот на Македонска Каменица бевме на посета на Словенија, од каде што ни беше ветено дека после локалните самоуправи тие веќе има избори, веќе има добиено согласност за одредена донација за изградба на пречистителна станица. Правиме напори тој износ да се зголеми на повеќе од 50%, и после локалните избори очекуваме дека и Општина Македонска Каменица ќе изгради една современа пречистителна станица како една од најсеверните точки, и со тоа после изградбата на пречистителната во Штип, која што сега ќе се прави проектирање со ИПА средства, таа би била некаде после 2021 година би можела да следува изградба, меѓутоа Штип е веќе завршната точка. Тој ќе оди во пакет заедно со Велес, и ние речиси целата река Брегалница со низините притоки ќе ја имаме од една од најзагадените реки, ќе биде прва река која што во целиот свој тек ќе ги прочистува отпадните комунални води и ќе биде најчиста река во Република Македонија. Еден од позначајните проекти се проектите кои што се спроведува во Берово и Пехчево за реконструкција и рехабилитација на канализационната и водоводната мрежа. Да малку за ова значење и на овие делови од Берово и Пехчево, кои што ете по толку години за прв пат во месец октомври месечини минатата година добија ваква мрежа. Па јас тоа го кажав малку во предходното прашање. Значи, Берово беше првиот град кој што заедно со швейцарската влада, кога пред речиси 10,5 години отпочна да ја гради пречистителната станица. Тие веќе имаат фабрика за вода, која што повторно со поддршка на швейцарската влада ја адаптиравме во една посовремена. И Пехчево тогаш имаше заложба да прави посебна пречистителна една или две станици, меѓутоа се види дека економски тоа нема оправданост, подобро е да се рехабилитира, односно да се изгради колектор на поврзување, за да може да се искористи целосно капацитетот на изградена пречистителна станица, и таа има економска оправданост, и таа веќе функционира. Значи, функционира. Овој проект кој што го предложивме со ИПА е само да овозможи од сите други населени места да се прифатат комуналните води, да се адаптира целосно канализационната мрежа, со што во пречистителната станица ќе доаѓа што позагадени води. Кога доаѓаат позагадени води, тогаш пречистителните станици во таква технологија како што е Беровската работат многу по-добро, односно имаат многу по-добри резултати и многу по-економично. Од тие причини Берово и Пехчево се едни од првите градови кои што добија еден ваков грант заедно со Куманово, и ние сме посебно горди со тоа што кога водите преминаа во управување во Министерството за животна средина, главно она што го ја тангира рамковната директива, еколошката димензија на водите, Министерството за животна средина навистина се препозна како еден важен чинител кој што овозможи да она стагнација во тоа да се размислува дека за сите останати аспекти на делување во земјоделие, во туризам, не може ни да помислувате да работите квалитетно ако немате квалитетни води, и од тие причини ние тоа го ставивме како основна стратешка рамка во нашите стратешки приоритети, користејќи ги ИПА средствата, така да 80% од ИПА средствата ние ги користиме за изградба на пречистителни станици, адаптација на канализационните мрежи. Ете, овде со рудниците, поточно со Злетово Тораница и САСА, кој што го имаме во Македонска Каменица, би го завршила разговорот посветен на градовите од истокот. Што со отпадот? Свесни сме дека започна, поточно се рестартира рудниците Злетово и Тораница, и со самото отпочнување на работа знаеме дека имаме и од друга страна отпад кој што треба да се ефикасно спроведува и третира.
Па вака, кога работат рудниците, тоа сакам како експерт да го кажам, бидејќи сум професор нели, на факултетот за природни технички науки, односно на катедрата за геохемија на Универзитетот во Штип, морам да истакнам дека секогаш е најдобро кога работат, тогаш се најбезбедни. Кога престануваат да работат или прават паузи, после тоа или се случуваат несакани ефекти или хавари и така натаму. Затоа кондицијата на работа на рудниците е многу важна и вистинскиот собственик. Ние, кога работат рудниците, се контролира состојбата, бидејќи тогаш нема некој друг вид на отпад, туку би тоа се подземни рудници, технологијата е таква, тоа е ловишна депонија, која што се складира како таква и може би во некои идни времења таа би можела да биде повторно употребена и искористена и така натаму. И ако тоа е управувано така како што треба, опасноста е речиси минимална. Меѓутоа, се случи, за жал, 70-те години да браната на депонијата во пробиште пјеловишната пукне, попушти поради несоодветно менаджирање така натаму и тоа предизвика голема еколошка хаварија која што последиците во некои региони се чувствуваат и ден денеска, особено во околината на пробиште, каде одредени површини на почви буквално се лоцирани како неупотребливи затоа што влијанието на тие тешки метали се уште е големо, односно ќе има влијание врз самите растителни видови кои што таму како такви ќе се произведуваат и потоа во тој ланец и на здравието на граѓаните. Денеска тоа јаловиште, што како такво е жешка точка и за тоа треба државата да се грижи, ние како Министерство направивме една студија за негова рехабилитација, односно рекултивација. Меѓутоа, законот за техногени отпади, односно за такви депонии, сега е во рамки на Министерството за економија и по нивните закони се направи студија за приватно-јавно партнерство, односно концесионирање, со кое што очекуваме сега кога ќе завршат овие состојби и вакви политички во државата и кога ќе се избере нова влада да може да се распише тендер, владата да донесе одлука за концесија и колку што сум информирана, има заинтересирани субјекти кои што би сакале тој отпад да го преработат до финална фаза на метал, што денеска има искуство во светот. Јас сум била на посета на неколку такви капацитети, дури отидов ми во Кина со сегашниот заменик министер во Министерството за економија и представници од Министерството за економија и видовме таму каде во Кина поради потреба од големи количини на метал заради нивниот развој, тие речиси целиот отпад од одредени држави го собираат, повторно го преработуваат, го топат и со тоа возможуваат да добијат нови количини на отпад кој што речиси во светот како таков полека-полека се троши како метал. И од тие причини се надевам дека и овој проект нека заврши, бидејќи документите се направени, ќе можеме да го реализираме и да можеме тој простор кој што на градоначалникот на пробиштип му припаѓа и во самиот урбанистички план, во ГУП-от и му прави проблеми за развој на самата општина за планирање, од тие причини да се рекултивира тој простор во одреден временски период и понатаму не знам како ќе планираат граѓаните на пробиштип. На почеток сигурно ќе биде една зелена паркова површина, која што понатаму која ќе се стабилизира тлото, сигурно ќе планираат како да ја употребат. Так. А истокот го има Универзитетот Гоце Делчев и може да се пофали на соработката која што Универзитетот ја има со Министерството за животна средина и просторно планирање. На што конкретно се однесува ова соработка и како се чувствуваат веќе бенефитите? Па Министерството не може да функционира ако нема соработка со научната и образовната јавност пред се со универзитетите. Нас многу ни помага Универзитетот во Штип. Јас морам да искажам огромна благодарност и до ректорот, и до проректорот, и до останатите професори. Ние сме реализирале неколку успешни проекти и во иднина се надевам дека ќе реализираме. Универзитетот развива една голема, така да речам, мрежа на испитување на квалитетот на воздухот, која што ја следи буквално и може да ја надмине нашата мрежа во Министерството за животна средина. Така да таму каде што понекогаш во одредени моменти ни треба поддршка со мобилни станици, Универзитетот секогаш е тука да помогне, кога тоа се случуваше и во Скопје, и минатата, и оваа година покрај одредени собраќајници. Тие преку тоа можат да направат
направат многу важни трудови, меѓутоа и да дадат силна подршка на Министерството, односно на сите граѓани, и тоа го прават несебично и навистина голема благодарност за нивната подршка. Од друга страна, секогаш ни се подржувачи кога работиме големи студии, за тоа треба да донесеме одлуки, кога ни треба навистина експертско знаење. Професорите од факултетите на универзитетот имаат огромно расположение, може би за тоа што јас сум нивен колега, меѓутоа таа соработка е на многу, многу високо ниво. Од друга страна, се вклучуваат во изработка на важни студии, како што беше тоа студијата за депонии за опасен отпад, односно стратегијата за опасен отпад во Република Македонија, беа вклучени представници од универзитетот, како што реков, работат на сите студии за оцена на влијание на животна средина, кои што се во домен на потребите на Министерството, а на знаење на нашите професори. И јас морам да кажам дека одредени факултети кои што беа основоположници на самиот универзитет се тие кои што денеска се двигатели на одредени дејности, пред се тоа се родниците, и тука подршката и знаењето на универзитетот е од огромна важност, и јас се надевам дека и во иднина така ќе остане да биде. Так, да направиме еден да се осврнем и на квалитетот на почвата. Ете, истокот го има земјоделието, кој што е и такако развиено, па да го напоменеме и ова прашање. Па јас, како што кажав, на влијанието на квалитетот на почвата, освен одредена хаварија, ова што ја спомнав, што беше во Злетово и во Саса, кога се случи истекување, рушење на обточниот тунел, се загадува почвата и од други влијанија, како што се пестициди и одредени средства користени во земјоделието и така натаму, така да на тоа треба сите да внимаваме. Започнуваме четврти месец од оваа 2017 година и верувам дека има многу проекти кои што чекаат на ред во Министерството за животна средина. Меѓутоа, како функционирате во овој период на политичка криза која што ги закочува сите институции? Тешко, како сите. Тешко се функционира. Многу проекти застануваат. Еве конкретно проект со словенечката влада кој што требаше да возможи 4 милиони евра за набавка на опрема комунална за сите градови е стопиран. Како што реков, застане проектот Македонска каменица, сите инвестициски проекти во програмата за инвестиции, како такви, за секој треба да побараш мислење од антикорупцијска, тие се блокирани со барање за мислење, и така е состојбата. Овде ви се заблагодарувам на вашето гостување во канал Пуст Телевизија. Се надевам дека за брзо време ќе имаме повторна можност да разговараме, затоа што знаеме дека ете клучни прашања за животната средина, поточно сега се осврневме на истокот, меѓутоа ќе уште многу за што да зборувам. Благодарам на поканата и секогаш сум тука за вашата покана. Ви, драги гледачи, останете и понатаму со канал Пуст Телевизија.